според студентите, те мислят дека медиумската писменост не треба се ограничува на одредени студентски групи или на одредени факултети. Професорите кои што учествува во интервјуата исто акцентираа дека медиумската писменост и ова област се еден вид на суштински поврзан дел со функционалната писменост во времето во кое што живееме, односно образование, пријат во образованието кое што треба да започне од основното образование и да продолжи во средното и високото, значи таа нишка на поврзување на дигиталната писменост, медиумската писменост и функционалната писменост, односно способноста, вештините да се применуваат овие знаења и вештини за решавање проблеми, за реализација, односно во нивните кариери и така натаму.